Почитувани наши гледачи и слушатели на ТВ каналот Откритија, Discoveries, Надеж за иднината. Добра вечер. Вечерашнава емисија ќе ја водиме на поразличен начин. Ќе коментираме објави за кои што луѓето се загрижени во Македонија и во светот. Во Македонија и во светот во последно време се случуваат многу повеќе нешта кои имаат директно влијание врз вашиот и наш живот, влијание кое не е секогаш позитивно за општеството. Мора да се поздрави фактот дека многумина наши и други секојдневно пишуваат на социјалните мрежи за прашања кои нив и многумина други ги засегаат, прашања поврзани со нашето општество и секој сегмент на животот во Македонија и во светот. Исто така, многу луѓе ни поставуваат клучни прашања за кои вреди да се расправа. Затоа би сакале да дадеме неколку примери од таквите прашања и јавувања на Facebook и другите социјални мрежи. А тие примери ќе ги цитираме каде што можеме и секако ќе расправаме околу таквите теми. Да не заборавам да спомнам дека со вас вечера на каналот Откритија се Ана Бобинкова Мијаковска, Агапи Тофиловска и јас Силвана Павловска. Добро вечер на сите. Добро вечер. Како за почеток, јас би сакала да споделам со вас нешто што е актуелно во Австралија моментално, а тоа е, сега да видиме таа информација, се работи, австралијанците во Австралија се преокупирани со веста околу поранешниот премиер на Австралија, која што ја слушнавме пред една недела, се работи за бившиот или поранешен премиер Скот Морисон, дека наводно или докажано е всушност дека тој покрај позицијата како премиер на Австралија имал и други 5 портофеља или министерства, Министерство за здравје, Министерство за финансии, резорси и така натаму. И тоа нешто, тоа самиот тој го спровел и дури добил благослов од гувернерот на Австралија, заменикот на кралицата во Австралија, нешто кое што наводно другите министри за тие 5 портофеља кои што тој си ги превзел, воопшто не знаеле околу тој негов постав. И сега тоа нешто, ова тема се расправа во Австралија, бидејќи народот е зачуден како може да дојде до тоа нешто, еден премиер на една држава да превземи други 5 министерства за кои што никој наводно не знаел. Ова нешто кога се обелодени пред една недела, го обелодени актуелниот прајм министер или премиер на Австралија, господинот Антони Албанези, и исто тој така повика да се изврши истрага. Како дошло до тоа да Морисон ги превземи или биде министер на покрај што имало министри на тие 5 министерства, тој исто бил министер и донесувал одлуки. Актуелниот прајм министер сака да знае зошто е тоа направено и дали има некакви последици од правна природа како резултат на неговите одлуки што тој ги донел на тие 5 други министерства. Така да, оваа тема ќе продолжи да се расправа и понатаму во јавноста во Австралија и веројатно ќе дознаеме многу нешта кои што за сега не ги знаеме. Тоа е нешто што се случува моментално во Австралија. А што во Македонија? Добро вечер на сите. Ова што го коментирате сега во моментов, Силвана, се случи и во Македонија пред, мислам, од прилика 2 години. Не можам точно да се сетам. Но ние го доживеавме, значи, ете како глобално се случуваат едни исти шеми, што покажува дека е шема и дека некој работи по план, точно прецизира.
Имено во едно време кога од овие самоназначениве што спроведуваат самовластие, имаше една така наречена министерка за финансии Нина Ангеловска, кој знае од каде ја измакна, меѓутоа некој дете на некој со, како да речам, со повеќе пари и путер на глава, значи бил вмешан во некој приходни ствари, така да сакаа да ја тргнат во еден момент кога почна да се донесуваат целосно неприфатливи одлуки во финансиите, бидејќи буџетот на Македонија го полниме сите ние и е наша собственост како граѓани на Македонија, а не на тие што се назначени да раководат со нив за ние да имаме сите подобар живот и подобро општество. Па така, откако таа, не се сеќавам дали даде оставка, ми се чини дека даде оставка, немаше кој да ја наследи, затоа што колку и да се тие платеници, некои од нив имаат грам памет, па размислуваат дека дури и со таква лажна функција, кога прават одредени, кога носат одредени одлуки, колку и да се лажни, а со тоа наштетуваат целокупно на населението, свесни се дека ќе дојде моментот кога ќе одговараат. И во недостиг на такви жртвени јарци, никој не сакаше да им прифати, оној Црепот Муртински, што се именуваше тогаш како премиер, рече дека тој практично се самоназначи како овој вашиот Морисон, како министер за финансии. Ама тоа беше голем скандал, ми се чини дека беше никако невозможно да се изведе, па веројатно се откажа. Јас не се сеќавам дека му успеа тоа. Или истиот тој година-две предходно се самоназначи да биде, иако нема никаква врска, тој уствари купена му е дипломата, каква сега ќе си купи веројатно. Меѓутоа, кога не лажеа дека прават реформи во правосудството, истиот се назначи за член на тој Советот за реформи. Значи, и премиер. Затоа што никој не е, мислам, паметни луѓе што имаат морал на вертикала, што имаат грам морал, не сакаат да учествуваат во овие лаги и измами. Па, така да, деновиве сме сведоци и дека многумина даваат оставки или пак се отпуштени од местата. Од различни места доаѓаат различни информации. Едните дали имаат сега, дали имаат војна помеѓу мафијашките кланови, нејасно ми е што се случува. Не ги знам од поблиску работите, за да можам точно да кажам, но предпоставувам по некој логичен заклучок размислувам. И сега, едните ја напаѓаат таа обвинителката што треба да гони висока корупција, а пак овие другиве ги напаѓаат овие што го плячкаат народот на финансова полиција, тој што е самоназначениот директор, да се разбереме, сите се самоназначени, сите закони не им важат, се од ова не важи, а народот упорно се тера да размислува како нив правно ќе ги разреши. Така да, веројатно, ова ќе продолжи вака да биде до оној момент, додека народот не свати дека е ова театар. Не ја ни купил картата за да го гледа театарот, туку го седнале и го врзале за столот насилно и му прожектираат лаги. Малку да размислиме со своја глава и да видиме што се случува на темата. Да. Во овој случај со Морисон, тој одбива да си даде оставка и дури верли дека ќе донесел одлука за тоа
какви планови има тој во иднина после федералните избори. И во меѓувреме на 5 септември ќе се врати на работа. Да, да. Како, нели, тие се во опозиција моментално, коалицијата се во опозиција. Една интересна работа што тој кога се одзва, откако се обелодени оваа вест, тој се одзва, Морисон се одзва и рече дека тоа го направил затоа што имало огромна потреба, имало пандемија и морал да донеси таква одлука. И исто така, откако беше дадено мислењето на тој адвокатот, генералниот адвокат, дека фундаментално Морисон ги подкопал принципите на една одговорна влада, тој, Морисон, одговори на ова дека не, треба да се испита исто така, тој ќе учествува во некаква си истрага, ако е таа вистинска истрага, меѓутоа, тој бара да се испитало дури и државите и териториите, како тие менаџирале со пандемијата. Види сега. Па знаете зошто е тоа така? И таму се веројатно спротивставени кланови. И он индиректно им кажува, ако вие мене ме закачнете, јас ќе ве раскажам вас за тоа што вие го правевте, од таа причина ќутете и бидете мирни. Истото се случува и овде. Например, оној, како се викаше министерон, самоназначен Венко Филипче, значи, тој прогласи пред пандемијава лажна со овие 18+1 тоа, ако видите, година дена предходно, како пример, како показна вежба, очигледно, сега ни е тоа јасно, за да види како ќе се одвиваат работите, прогласи епидемија на мали сипаници. Една година предходно, значи веројатно беше во 18 или во 19, не можам точно да се сетам. При тоа, во закон точно е предвидено кога се прогласува епидемија, колку посто од населението треба да е болно, какви симптоми треба да има, што треба да подлежи. Точно е тоа одредено. Кршејќи ги сите овие закони и законски пропишани норми, тој прогласи епидемија. Резултатот на тоа беше употреба на некои ги викаат вакцини, јас ќе речам неидентификувани течности ставени во инекција, кои што се ставаат во телото на луѓето, на децата во случајов, пошто деца се... Овде ги викаат биолошко оружје. Да, апсолутно, но фамата за корисноста на вакцините низ историјата како го спасиле човештвото, до денес не можеме да ја срушиме, иако има милион докази дека тоа воопшто не е така и дека тие се од секогаш планирани состојби за да се предизвика болест, односно експерименти врз луѓето како ќе реагираат одредени агенси. Доказ за ова е што во еден процес во Америка кој што се водеше од луѓе што се оштетени, нивните деца разболени или починати од како последица на вакцините, се докажа дека од 1986 година ниту една вакцина не е верифицирана и испитано нејзиното дејство. Туку, она што ќе го каже производителот, тоа се верификува, па овие за да се оправдаат, нели имаат обврска да дадат дозволи за употреба, тие даваат, како да речам, експериментални дозволи, при тоа нагласуваат дека народот треба да биде информиран, значи при целосна информираност, самиот да се согласи дека ако му се случат
можат да му се случат такви несакани ефекти, дејства и последици, па самиот да прифати. Значи, властите прават такви документи, еве, ви даваме, ама ако му кажете на народот. Од друга страна, здравствените подкупени работници не кажуваат ништо, зашто тебе ако ти кажат може да му се случи ова и она на детето, ти ги речеш ај Сиктор, каква боцка, ништо не ставам пријатно со здравје. Они не го кажуваат, туку уште се обидуваат во состојба на скорешната лажна прогласена пандемија да се осмелат нелегални и нелегитимни власти со некакви укази и лажни насоки да воведуваат задолжителни вакцинации и казни за родителите што не сакаат да си ги изложат на опасност своите деца. Па за ова не е свесен се уште народот. Ова е катастрофа. Значи, ако не си свесен дека има опасност по твоето здравје и живот, и тоа е евидентно, понатаму, и ако за тоа не станеш, јас не знам овој народ кога ќе се разбуди и како ќе се случи тоа наше семакедонско будење за слобода. Да. Ана, како ги гледате вие работите, мислам, што е нешто што вие имате приметено во последно време, што ви кажуваат луѓето и што исто така се пишува во социјалните мрежи, што е тоа нешто што ги загрижува луѓето, што толку се, мислам, настроени да напишат за тоа нешто и редовно пишуваат. Да, па тукму со тоа се поврзува и најголемата, најважната причина за начинот на кој што луѓето, вклучително и самата себе се гледа меѓу луѓето, меѓу народот, на кој начин реагираме. Значи, ние реагираме на она што точно Агапи го кажа и што е детектирано и дека е диагнозата таа, дека постои самовластие, беззаконие, каде што едноставно нема никаков ред. Значи, поредокот е подкопан, законите не се почитуваат, значи, се што е воспоставено како правна норма, овдека и не само кај нас, туку и на поголемо глобално равниште, значи сето тоа не се почитува токму од оние кои што се први должни тоа да го почитуваат. Во оваа смисла, значи, луѓето кои што вршат некоја јавна функција или државничка функција на меѓународно ниво, значи, кои што имаат одговорност поради местото, положбата која што тие во тој момент ја носат, нели, ја остваруваат со својата позиција на тоа место. И сега во таа состојба еве и кај нас сето она што се случува во општеството и државата, а што е од онаа страна, нели, на правното, на закониетоста, значи беззаконието што владее, ние сме немоќни како народ, како суверени или како граѓани, немоќни сме да интервенираме повеќе, нели, затоа што тоа не е наша должност, како да кажеме. Меѓутоа, и начинот на кој што тоа може да кажеме на тоа, да го оспориме или да го на некој начин да против тоа да делуваме, ми се намалени можностите, затоа што палетата на тие беззаконија, на тие дејства, на тоа самовластие е многу голема, така што секој од нас поединечно едноставно останува како го изразува револтот, незадоволството, најчесто или на овој начин и преку социјалните мрежи, бидејќи нема можност, или
медиумите исто така се заробени, како и целата држава, узурпирани се институциите, преку кои тоа треба сито нели да се проследи и да се исправат нели сите тие незаконити дејства. И нашиот начин или овој што е преку социјалните мрежи во јавноста најчесто останува како говор или во празно. Значи, немаме механизам, односно се уште не сме на тој начин, не сме се поставиле како граѓанство, како народ во моментот, иако го искусуваме најтешкото за нас во сите изминати години, да едноставно успешно се справиме со тоа и да го проследиме, процесуираме онака како што треба во една современа демократска земја. Меѓутоа, Македонија не е тоа, не е ни суверена, не е ни демократска, значи под окупација е, под узурпација. И тука е сега начинот на кој што се обидува народот да го изрази своето мислење, револтот, најчесто достапноста му е, гледаме најексплоатирана социјална мрежа, може да се каже дека во моментот е Фејсбукот, има еден исто така добар дел на Твитер кој што на некој начин го прават истото, меѓутоа и оние други што се исто социјални медиуми, мрежи, значи исто така, меѓутоа најчесто македонскиот народ му е нај совладено, така да кажем, ова Facebook социјална мрежа, и ние најчесто и преку тоа на некој начин се обидуваме да влијаеме, да се информираме меѓусебно, меѓутоа сметам дека тоа дополнително ја услужнува, односно уште повеќе, така да кажам, не замајува, затоа што Фејсбукот е само една алатка или една социјална мрежа која што на 2 милиони луѓе или оние уште неколку што се низ целиот свет, значи тоа е само еден начин на кој што некој може јавно да делува или да изрази своје мислење или револт или така натаму, да води некој вид на јавна граѓанска акција, борба и така натаму, меѓутоа со тоа не се исцрпува целиот онај аспект кој што едно граѓанство, значи слободно или народ, треба да го ужива и треба да се залага за да го остварува во своето живење. Значи ние со ова уште повеќе мислам дека на некој начин се, како да кажеме, се прави спротивно колку да сакаш нешто или да пробиеш, уште повеќе мислам дека повеќе доаѓа до потиснување или до некоја вид на ограничување или само ограничување, редуцирање на она богатство што народот или граѓанинот или поединецот или организацијата може да го прави во услови кога постои слобода, уште повеќе во мирнодопски услови. И сега, мислам дека за тоа придонесуваат и тие, да речеме, општи глобални текови, односно тие, како да кажам, концепции, каде што само декларативно се залагаме за мир или мирно разрешување на состојби на конфликти и така натаму, да не одиме, да не клониме кон војна, кон насилие или да задржиме мирот, меѓутоа по секоја цена, значи по многу висока цена, а тоа гледаме дека и не функционира во реалноста, затоа што околу нас имаме жаришта, да имаме војна операција во Украина, значи во многу други делови на светот од време на време континуирано, значи хронично се тие како да кажам напади или воени акции, како што е например во Палестина,
Газа, тој дел поврзано со Израел. Значи, постои една уличност, значи, во тоа што и до каде човештвото или популацијата со време на сега се соочува и на кој начин треба да делуваме како совесно човештво, а од друга страна, значи, постојат едни најниски, значи, екстремни, рудиментирани, па и нецивилизацијски начини што истовремено, значи, се промовираат, се на некој начин се спроведуваат, значи, со директно загрозување на животот на луѓето, со војни, со убиства, со напади и така натаму. Значи, мислам дека ние како дел од целото човештво сепак сме упатени на тоа да се стремиме кон повисоки форми на своето екзистирање, општо и функционирање. И секако дека треба да се залагаме да владее мир, соработка, солидарност, почитување меѓу луѓето, нешто што е над сето ова што е во 21. дека не е помрднато повеќе од пред 50 години, од времето на фашизмот гледаме истото тоа повампирување трае, не е помрднано од пред 100 години, она што се правеше на Македонија продолжува сега да се прави, значи истото, делењето, претосувањето и сега уништувањето. И тоа како народ кој што го искусуваме и со ова, нели што ни се прави со геноцидот и етноцидот, значи уште поголема причина треба да биде навистина ние да се запрашаме, значи секогаш и повторно и секој ден и повеќе пати во денот, дали ова начинот на кој што на некој начин можеби делуваме е доволно, дали она што предстои пред нас треба да биде нешто сосема од друг вид, значи од друг начин на наше делување, каде што ќе бидеме ние повеќе во реалноста, отколку да бидеме во овај виртуелен свет кој што ни се нуди. Пред 2 години бевме затворени дома, значи немавме меѓусебна комуникација. Комуникацијата сега се сведе на луѓето преку социјалните мрежи, се честитаме родендени, нови години, имендени и така натаму. Меѓутоа контактите вистински, непосредни, физички, средбите, значи не се како што беа порано и сето тоа си го зема својот данок. Така што во овој дел, она што се случува во општеството, значи истото се прави на тоа ниво. Значи, ние сме ограничени на едно општење кое што е, така да речам, полуреално. Значи, мислиме дека правиме нешто, сме за компјутерот, го гледаме целиот свет, со интернетот сегде можеме да допреме да се информираме, меѓутоа во реалноста ние не делуваме доволно активно. Ова е пасивистички период на кој што ги примаш информациите, она што се случило, го анализираш, го преработуваш, меѓутоа оној вистински животен активизам, како да кажеме, и придонес во општеството и интервенирање, како да речеме, значи учество во живот институционален, значи е многу далеко од нас, ние немаме никаков пристап, увид, дури кога нешто ќе антиципираме дека тоа се случува, едноставно механизмот затоа што владее беззаконие и самовластие, не можеме да го исполнуваме она што ние со закон и уставот нели овозможено, да реагираме за да тоа се спречи и од кога тоа не е спречено се случува, потоа ние само ја имаме таа вест и потоа гледаме дека
Тоа што сме го предвиделе дека ќе се случи, се случува, потоа се апсат, нели се гонат тие што го сториле прекршувањето, беззаконието и така натаму, меѓутоа тоа е изгубено време. Значи не се спречило, туку се обидуваме сега да лечиме и дека тоа е селективно. Значи во одреден момент, како што рече Агапи, по некој план или шема, секаде во светот, па и во Македонија, се делува по истиот турнет, кога одредени личности ќе си ја извршат својата валкана работа, веќе не се корисни на тие што ги инсталираат по институциите, по државните, највисоките државни институции, министерствата и така натаму владата, собранието, тоа ги санкционираат, ќе ги тргнат на истиот начин и повторно други ќе се инсталираат. Значи, во окупација, во окупирана земја, народот нема големи можности, има секогаш тој можност да го спорува, да се бори, значи да се бунтува и да презема активности како што превземаме. Меѓутоа, тоа е, повторно ќе кажам, контролиран начин до одреден степен, кој што македонскиот народ, да речем, сега се прифрлам во реалноста, ќе мора да најде сили без најден начин како да ја прескокне таа пречка. Значи, како да го абсолвира тоа, како во овие моменти кога пребирањата во светот и во Македонија, значи се случуваат со огромна брзина, кога беззаконието е толку големо, што не можеш поединечно да го третираш секој случај, секој настан, затоа што тоа самото тоа продуцира, значи секогаш нови ситуации и прекршувања кои што е невозможно посебно да се решаваат. Кој мора да се најде заедничка формула, заеднички начин како сето тоа, како што и народот македонски вели, да падне, нели, ова власт, да падне целиот тој систем што таа го гради, значи кој што е ова беззаконие, самовластие, и да се изгради на таа здрава основа темелот што сите сакаме да се го сочуваме македонскиот опстој, да се гради тој нов систем во слобода. Значи, ја не би коментирала посебни случувања, меѓутоа тоа е истиот принцип. Дали во Австралија, дали во Македонија, значи поради истите причини, истите високи личности или функционери си имаат оправдување, значи си го оправдуваат своето беззаконие, така што и произволни, нели, се однесуваат произволно, а не онака како што им налага должноста, па и тој министерот не сакал да се даде оставка, што е нонсенс за такви случаи, за нешто кога веќе ти не си извршуваш должноста, тоа е најмала, тоа е најбезболен, како да кажам, најбенигнен чин, достоинството, треба тоа да го налага, меѓутоа тие немаат таа компонента достоинствена и затоа затоа на овој начин, мислам, гледаме вакви карикатурални изјави или начини на некои личности во јавност. Тоа се случи и ова во Македонија, што е јавната обвинителка, што е суспендирана, тоа си е според закон е предвидено за јавно обвинителство, дека ако е поведена кривична пријава против јавен обвинител или дисциплинска постапка, значи се суспендира на одредено време, за да не влијае на постапката додека заврши, ако се докаже нели дека е основана таа, како да речам, обвинител кривична пријава, тогаш се преземат мерки, ако не може да се врати на работа, таа зали на тоа и смета дека не треба да биде суспендирана. И па сега во таква ситуација, значи, навистина е веќе не безпредметно е народот да се бави со нивното беззаконие, кое што јасно е нели пропишано како треба да се санкционира
функционира. Така што сето тоа, како што Јагати, тоа баш го кажува така, мислам, едноставно, помотно, значи, на вистина се тие само назначени, значи, глумат, значи, не може некој да ја држи некоја функција, да се одлучува како да е надвор, како него тоа да не важи за него, значи, надвор се поставува надвор од законот, значи надвор од она што важи за никого. И проширува инкеренциите, значи што е недозволиво. И тоа е алармантна ситуација, значи меѓутоа секој од нас не може поединечно да решава. Мораме заеднички да се спротивставиме на ова беззаконие, да кажеме. Меѓутоа уште пострашни се тие работи кои што излегуваат од тоа, нели, што не се случува. Така што мораме да изнајдеме сили, тоа да го канализираме, насочиме и да биде тоа нашата заеднички пристап и начин на борба против ова што се случува. Не поединечно и не само на Фейсбукот од дишката што ја дава, а во реалноста не се случува поместување. Да. Исто така, земајќи во обзир дека нели наскоро зимската сезона доаѓа во Македонија, знаеме дека струјата е покачена, проблеми недостиг на храна. Агапи, што можете да не кажете околу овие две прашања кои што се доста битни за нашиот народ? Струја мора да има зимскиот период, храна мора да има. Не може тоа да дојде, мислам, до овој степен да не можат луѓето да се греат, да смрзнуваат или пак да немаат храна да јадат. Па не може да дојде до тоа доколку луѓето станат и сами се погрижат за своите потреби и се запрашаат каде се нивните пари и ресурси, во чии раце се оставени и кој одлучува за тоа. Гледаме дека генерално се прави една лажна слика на недостиг или прескапост на електричната енергија во светот, демек заради војната состојба во Украина, меѓутоа тоа никако не е поврзано со нас. Од друга страна, ако направиме една анализа, ќе видиме дека нашето електростопанство, ај што е без законски противуставно приватизирано. Тоа прво не смее да биде приватно, туку мора да биде како што е практично го украдоа народот, тоа сите го знаеме, од нашите раце го земаа во приватни џепови го слеа. И сега уште го они ќе нивелираат кој ќе има, кога ќе има и дали ќе има електрична енергија, а тоа им го дозволуваме ние. Како? Па така што ги признаваме дека воопшто тие се некакви величини што носат законски решенија или носат одлуки кои што се валидни. Треба да сватиме дека тие уопште не се валидни, дека ние самите треба да се запрашаме што се случува. Па да, затоа што постојат луѓе кои што ја познаваат проблематиката. Тој е еден, јас не се сеќавам како се вика човекот, Димитров ли е, некој стручњак енергетски, кој што секојдневно алармира, со години назад алармира дека ова и она ќе се случи. Меѓутоа, очигледно е дека намерно се става целото електростопанство во неможност да произведува. Не дека вистински не може, туку му се кратат ресурси, се лажираат податоци дека јаглен ископ се прави ваму таму, додека во реалност само парите кои што би се потрошиле за ископ се крадат, а ископот не се прави. И сега немаме ни јаглен, ни пари, ни електрична енергија. Ова го кажуваат, сето ова може да се прочита на социјалните мрежи за електричната енергија, читав кај во Буре Весник Божиновски, за
незаконското, она што сите го знаеме, приватизирање на струјата, читав кај некој Манасков кој што го води некој, како да речам, стопанска комора, електрокомора на Македонија, која што се грижи токму за како се одвиваат работите. Јас не знам кои се таму членови, но човекот многу јасно и гласно ги кажува како од ракав се формираат и цени, како, значи, целосен баш воздух, дури останува на нас да се запрашаме дали навистина тие наводно странски газди постојат. Па дајте да провериме во Австрија таму, од каде што наводно е газдата на Евана, и да видиме дали тој постои. Истовремено, како што им даде, нели, добриот Вучич од соседството, ги спаси со вакцини, овие што ништо не разбираат, и наративот што намерно се прави, така се надеваат дека ќе ги спаси и со храна и со струја. А ако се погледне што се случува на вистина во Србија, зашто тоа е исто така играч на длабоката држава и наметнат, тоа што се и он е нелегитимен. Истото што се случува во Македонија се случува и таму. И вест пред некој ден има дека има 400 милиони или милиарди, извинете, не знам, евра во загуба е српското електростопанство, исто на криминален начин, така да тие за нив немаат, не можат да очекуваат дека нас ќе не снабделе, дури и ако не снабдат. Имаше и тој таква изјава, ние ја плаќаме 50 евра, а ја продаваме во Македонија за 400 евра. Македонија беше самоодржива и можеше за себе да си произведе струја со капацитетите, но и ги срушија сите, значи, овие што се капацитети за производство на струја. За храната исто така проучитав еден пост кај еден пријател, кој што беше меморија од пред 2 години за пченицата. Секоја држава има резерви за кои што ние одвојуваме, нели, буџетски средства, секоја година ги обновуваме тие резерви за, не дај Боже, извесен период, месец, 2-3 година, не знам колкави се предвидени, проектирани резервите, да обстане народот, да се, нели, сам за себе си собира, како мравките што собираат на зима да имаат што да јадат. Овие, некој пост кажува дека во 2020 година е утврдено дека резервите на пченица во Македонија воопшто не постојат, дека целата пченица е распродадена во Албанија или на Косово, не знам точно каде. Нека испитаат надлежни. Што да испитаат надлежни кога не постојат надлежни? Едноставно мора да сватиме во главата дека не постојат надлежни. Затоа нема кој да одговара пред некакви закони. Не може некој само назначен да е надлежен или одговорен пред наш закон. Не може. Окупаторот не одговара, тој окупира и уништува. И тоа се случува. Значи, она што може да го направи македонскиот народ, мислам дека прво треба секој сам да направи напори, а потоа да самата енергија ќе поведе во кога ќе видиш дека овој до тебе трча за истата работа и овој до тебе трча за истата работа, тогаш меѓусебната ваша енергија ви дава сила да продолжите заедно и да стигнете до како да решавање на проблемите што ги имате за било кое прашање. Така да најпрво треба да се запрашаме дали сме ние нормални луѓе. Дали имаме нормално размислување што се случува со нашиот човечки потенцијал да преживееме. Гледаме дека намерно не трујат, намерно не плјачкаат, намерно не уништуваат, не го уништуваат целото стопанство, не уништуваат целата храна.
ние на тоа чекаме они да реагирале на некакви закони, да подлежеле, да биле одговорни. Па тоа било на министерот, па не постои министерот. Не постои едноставно. Тоа е во некаква измислена северна. Да. Не може тој да мисли за тебе кога не е заради тоа тука. Сам треба да станеш и да си мислеш. Излез е најпрво целосна непослушност кон сите измислени, самонаречени авторитети. Целосна граѓанска непослушност. Нити плаќам сметки, нити ве слушам што зборите, нити само ви ги разобличувам лагите. Кога сите ќе ја постигнеме, или грото, значи не треба сите. Некој прорачунал таму дека се потребни од 3 до 5% од народот на било која територија како површина, значи да дојде до известни сознанија и тогаш тоа свеста се шири во кругови. Едноставно само од себе се слуи енергијата, зашто ние сме енергија пред се. Да, спремно да се троши таква енергија за нешта кои што не се битни, нешта кои што го уште повеќе изморуваат народот, го истештуваат и воопшто не може да се концентрира на нештата што се многу важни за да може народот да опстане и да се го гледа своето семејство, да се одгледува земјата, да сади култури што треба да сади и така натаму. Така да, ова размислување и слушање на пропагандите што доаѓаат од медиумите во Македонија и кај нас овде во Австралија, од медиумите, дури државната ABC мрежа, дава такви, мислам, информации кои што се фейк ньюс. Народот мора да свати и мислам дека нашиот народ е доволно паметен и свесен дека нешто се случува, но мора да се охрабри и да ги превземи овие работи во своји раце, судбината во своји раце да ја превземи. Иначе пропаст, апартхаид, така наречен од некои луѓе, политички апартхаид, мора да биде на некаков начин поразен и уништен. И оние кои се актери во него, да го добијат она што го заслужиле. А мнозинството како израз на една демократија да завладее со државата. Само така постои ваква можност да се спречи целосното уништување на македонскиот народ и македонската држава. Мала, но сепа можност која не смееме да ја пропуштиме, вели Страшо Ангеловски на Фейсбук, председател на МАК, сега го цитирав јас. Неговото гледиште околу тоа што се случува таму. Така да и тој повикува. Ако го прочитате неговиот пост на Фейсбук и видите што пишува поопширно. Јас само ви прочитав дел и тоа крајот на неговиот пост. Проблем е што, извинете, проблем е што сите повикуваат, а никако да дојде до реализација. И сега треба да се запрашаме каде е тука проблемот. Зошто толку патриотски здруженија, толку патриоти, толку гласноговорници, толку залагачи за Македонија, а меѓусебно не можат да се договорат. Каде имаме проблем? Па треба да почнеме да разговараме отворено и јавно и да ги излагаме работите. Јас и реков вака на Силвана. Силвана, ова ти го велам. Ајде, молим те, одговори ми на ова. За да се расчистиме и да видиме каде сме. Бидејќи едни влечат на една страна, други влечат на друга страна, веројатно тоа е последица на работата на така наречената УДБА, ОЗНА, ДБК, не знам кои се служби се, кои што го држат со децении народот во ваква состојба, во незнаење, во манипулации
И сега веројатно уште функционираме, пошто не е направена лустрација, не знаеме кои сме, шо сме, меѓу себе што се збориме, меѓутоа не знаеме Интересна што е работа, вистина. Агапи и Ана, што ова појава, нешто што се случува во Австралија долги години, без обзир од кој дел на Македонија е дојден народот во Австралија. А таа појава што јас сум ја приметила е дека ние, македонците во Австралија, поточно, немаме проблем со тоа кои сме, што сме. Знаеме кои сме, што сме. Сме македонци, живееме во Австралија, имаме државјанство и австралиско и македонско. Меѓутоа знаеме кои сме и што сме. И нас не ни треба многу за да се организираме и на протести пред парламентот во Мелбурн или во Камбера или во Сиднеј, да изразиме нашата огорченост. Тоа знаеме кои сме. Зар треба да бидеме надвор од татковината, да дознаеме кои сме, што сме и да се цениме едни со други, да вреднуваме способностите што ги имаме. Да, мислам И дека приликите што ги имаме. Затоа што во Македонија, земајќи во обзир 2 милионски народ, да постои тој недостаток на соработка или сплотување или обединување е малку чудно. До сега треба да знае народот дека не можат тие струи од порано, нити оваа струја сега што постои околу пандемијата и сите тие пропаганди и лаги, па не е тоа вистина, нели? да, Не е тоа вистина и мора да се живее живот во кој што човекот има мир и спокојство, може да креира, да твори, да заработува, да се грижи за своите и за целото општество, општо гледано. мислам дека ќе се повторувам веќе во разговорите, зашто навистина се е елаборирано, меѓутоа, еве да речеме, луѓето, македонците што живеат во Австралија, лесно можат да се договорат да излезат во огромен број да го изразат своето незадоволство и тоа е за поздрав. Меѓутоа, истите не се изложени на гумени куршеми, на шок бомби, на репресии од полицијата заради македонските работи. Таму гледаме на видеата дека се изложени на пресии од полицијата заради неносење маски или заради вакцинации непримање или заради одбивање на здравствена помош, што е сосема легитимно мое право. На крајот, остави ме, може сакам да умрам, не можеш ти како власт мене да ми наредиш дали ќе одам јас на лекар и со што ќе се лечам, тоа е мој избор. Не, значи, а тука, македонскиот народ е мудар, затоа и постои, ми се чини, до денешен ден, ни сите векови. Има во себе, носи некаква мудрост. И тој, например, јас веќе не одам на протести. Значи, не одам. Одбивам да одам на протести, најавени во полиција, каде што ќе им помавтам, ќе им го кажам ова сега што го зборам и ќе се видиме, добро е тоа што ќе се видиме, ќе се осетиме енергијата, тоа е единствено. Меѓутоа, малтретирањата по улици на тие што треба да ги тргнеме од институциите физички, не им делуваат никако. Напротив, им ја хранат енергијата. Уште толку им даваат назначење. Тогаш не гледам која, зашто ако правиш еден протест, тој треба да има ефект. Значи, треба да ја постигнеш целта. Ние таму не застануваме со, како да речам, мажите да застанат и да кажат ало, излагајте од таму и да не ве гледам. Вие не постоите нити во закон, нити некој ве бирал. Јас сум народот и суверенот. Не, нема такво нешто.
Румунија пред неколку години гледавме таму масовни протести по 200, 300, 400 илјади румунци пред парламентите, пред тие собранијата, каде што за закон кој што е спротивен на волјата на граѓаните. Ама не си одат луѓето од таму. Месец дена не си одат од таму, не се тргаат. Се е закрчено, не функционира нити транспорт, нити се што предизвикува, значи не може храна да се дистрибуира, не може струја, не може. Разбирате? Додека не се постигне целта. Кај нас такво нешто нема и заради тоа народот треба сам да рече доста, значи индивидуално. Ние не треба никаде да одиме, не треба со никого да се тепаме. Ние треба да си напишеме писмо, како што кажав, да си направиме еден концепт со кој што ќе ги известиме светот, околината и нас самите меѓу себе дека ние повеќе не прифаќаме никаква улога во театарот Северна. Бараме помош да се ослободи Македонија, бидејќи ни се врзани раце, нозе, уста, се. Не можеме, имаме целосна цензура, имаме целосно поробување, мора да најдеме начин некој да ни помогне, или, мислам, не или, него првенствено Господ да ни помогне. Што значи дека ќе треба да се помолиме. Треба и тоа. Да. Тоа е една голема духовна сила, која што ни е неопходно потребна за било што натаму. Без тоа ние не можеме да добиеме било каква победа. Ако ја немаме енергијата духовна. Да. Ана, да ме запрашам, што вели филозофијата? Вие како филозоф, мислам, а и филозофи од минатото, ќе ги спомнам и Аристотел, Сократис, нели, филозофите секогаш постоеле и можеле да не поучат за многу нешта. Што би вие, каква порака би испратиле до овој народ македонски, а и во светот исто така, нели, истото важи? Така. Да, убаво прашање и многу е конструктивно, како да кажам, па и одговорот да биде таков. Филозофијата, за разлика од она општо мислење што постои, нели, е многу примилива и многу потребна, особено во современиот свет, затоа што та не е само, нели, како што порано се глаше некој филозофирање, што неразбирливо, што не може човекот да го разбере, или кој што кажа нешто, па сега нели ќе го цитираме, ќе повторуваме, нема врска со животот кој што во моментот нели ние го живееме, или начинот на кој што живееме и така натаму. Меѓутоа, во филозофијата е собрано севкупното знаење на човештвото и да не заборавиме дека во почетокот не постоеле науки како сега диференцирани, специализирани, посебни науки, дисциплини, туку сето тоа било во склоп на едно промислување на светот, на човекот, на начинот на неговото живење, действување, создавање, и тоа се тие поврзани прашања антропологски, важни за човекот, кој сум, што знам, на што можам да се надевам и што треба да правам. Значи, тоа укажува на една поврзаност на сите аспекти на живењето, кој што мора да ги совлада секој човек. Значи, и поединечно, меѓутоа и како род, како народ, како заедница, како општество, како човештво. Што кажува филозофијата? Па истовремено одат тие процеси, значи само спознавањето
начинот на кој што треба човекот да се заштити, да се унапреди, да се развива и да го создава својот свет, значи да креира свет кој што ќе биде согласно значи оптимален согласно неговите потреби. Значи, важен аспект е средина, мислам, на централна позиција во тој дел, да речеме, зазема човекот. Меѓутоа, не од оној, како да кажеме, само антропоцентрички светоглед, дека тоа е во центарот на се, и се треба на себе да почини или да гледа низ таа призма, туку точната позиција, местото на својата природа, значи човечка, тој мора да усогласи со околината, со природата, со светот во кој иде. И значи сега тука доаѓа и таа вертикала и хоризонтала. Значи кој што се примиме, тоа ги зафаќа тие повистоките и божествени и духовни димензии аспекти, които постои моралната вертикала, меѓутоа и општењето со другите луѓе, значи социјалното општествено живење. Тоа е природата на човекот. Значи човекот се изградува, се развива, се образува, се обликува, се моделира и духовно расте, значи секогаш во судејство со другите луѓе. Значи личноста не може да формира сам со себе си. И во тоа е можеби и насоката, значи одговорот на ова прашање што вели филозофијата иде за нас како македонски народ. Не можеме ние, колку и да сме изградени индивидуи личности или да сега современи поединци, значи како граѓани, бидејќи тоа е тој индивидуалистички пристап дека граѓанинот има права, слободи и така натаму, меѓутоа како граѓани секој од нас еве сега, значи колку и да е усовршен или изграден како личност, не може да го, како да кажем, да го насочи и овој дел од нашето заедничко општествено живење, кое што е наша природа. Значи ние живееме во заедница, значи семејството, пошироката заедница, општеството, државата, не може сам тоа да го направи. Значи мора во судејство, во заедница, во соработка со другите луѓе. И затоа принципот на соработка, значи сојузништво, заедништво, е тоа што дава надеж за подобра иднина и на конкретно на секој човек, на заедницата и на македонскиот народ или на Македонија, а не она што значи надпревар или како да кажеме меѓусебна компетенција или спротивставување, кој соработката нас не води кон повисоко и кон подобро и кон нешто успешно да го направиме. И затоа и за македонскиот народ и за сите нас и за суверените на Македонија, тоа е клучната, тоа е, како да кажеме, добитната позиција. Значи, заедништвото, сојузништвото, соработката меѓу нас, поединците, секој меѓусебно, меѓутоа и како заедница, како народ, мора да биде завидно на високо ниво. Меѓутоа во моментот тоа не е така. И тоа е причината зошто ние не можеме да го постигнеме или да го оствариме она за што се залагаме 5 година поред од како владење или ова кршење на нашите права. Значи, во тој дел ете филозофијата и науката тоа го кажува. Меѓутоа, овие што, како да кажам, антихумани, трансхумани, глобалистички концепти се антинаучни, значи противно и на науката и антифилозофски. Значи не го следат оној дел, оној
принцип, значи врз кој што човекот како живо суштество, како еден вид и род, едноставно обстојувал и треба да обстојува, значи согласно неговата природа. Значи тоа се природни законитости кои што тој не може да ги надмине. И овие нови концепти затоа одат спротивно на природата на човекот, значи на хуманизмот, и ги воведуваат тие трансхуманистички, како да речам, агенди или решенија, што тоа не е напредување, тоа е на штета, на уништување на човекот, со тоа што нели ќе го направи како еден вид на полу слободно суштество, всушност како роб. Тоа не е слободно, туку зависно суштество, па нели контролирано со технолошки додатоци, дали чипови или други таму технологии, на кои тој ќе биде постојано впригнат. И тоа е како да кажеме вака, едноставно кажано, разликата помеѓу она што се нуди и што се пласира во светот и во кое што нели човештвото веќе претходните 2 години треба да го туркаат за да биде зависен од сите тие наводно подобри начини или механизми или концепти за кои што ќе му се олесни животот и така натаму, меѓутоа тоа ќе биде насочено кон негово уништување, значи трајно. Тоа се случува и со тие трансродовата концепција, нели, затоа што се воведуваат родови кои што не постојат во природата, туку по видување или по одлука која што е против природна, значи на самото човечко суштество и природата на човекот. И тоа, и доколку тоа нели се на некој начин спроведува како што е замислено, веќе почна од децата проделенија, значи тоа ќе има трајна последица, затоа што со тоа ќе се наруши самата природа на човекот и ќе се видоизменат сите тие природни аспекти, врсти на неговото функционирање. Ќе дојде до пореметување и во ДНК-то, и во самата структура на човекот, на природата на човекот, бидејќи тоа недозволено, така да кажам, мишење сега преку тие влијанија што се и преку овие сомнителни, како да кажам, вакцини со кои што се бризгува нешто што не треба да го содржи човечкото тело, значи ќе се наруши природата на самиот човек и може да дојде до раѓање на единки кои што ќе бидат навистина пореметени, значи нема да бидат луѓе чисти во природата, значи во структурата, во кодот, туку со многу малформации кои што понатаму или ќе доведат до истребување на човечкиот род, нема да се раѓаат деца меѓу маж и жена, туку се повеќе и повеќе, значи тоа ќе ослабе тој природен начин на репродукција. И тоа ќе биде иднината на тој трансхуманизам, значи каде што човекот едноставно треба да изумре како вид. А тоа не е во согласност нели со визијата на човештвото, на хуманизмот, туку треба човекот што повеќе да се развие, значи како природно суштество, меѓутоа со своите природни предиспозиции, доблести кои што не се ни развијани, не се ни развиваат при ваков пристапен начин на образование, а потенцијалите на човекот се многу големи. Тука е одговорот, значи ние како треба да си го заштитиме, како поединци, значи своето природно човечка природа, начинот на кој што се обстојувале како вид, како род, човечки род, и тоа да го правиме и со нашата заедница, односно со народот. Значи, како народ, се случува сите оние
традиции кои што го воделе низ вековите, низ милениумите, на начин на кој што е во согласност и со природните и со божествените законитости. И се што е надпор од тоа е неприродно. Значи, ни човечки треба да биде, треба да се избегнува и треба да се осуди. Значи, тоа е начинот, еве, од тој аспект, како треба да се очиме. Благодариме. Агапи, вие како борец за човекови права, што би кажале на крај на емисијава? Каква порака би им дале на гледачите на каналот Откритија, Discoveries, надеж за иднината, парадигма за ново време? Господ да ни е напомош, би рекла јас. Господ нека не чува и нека ни помага, затоа што ако во најбрзо време не се разбудиме, да видиме дека во опасност ни е голиот живот, дека политиките кои ги водат политикантиве само назначени, ја водат земјава на глобално ниво, што би рекол оној Кери, на линија на огинот. Значи, можеме да настрадаме во некоја војна која што ќе биде намерно предизвикана, ми се чини точно за да не истреби. Затоа да не го доживееме. Односите на истокот ни се пореметуваат со Русија, Кина и останатите. Ете, гледаме, има таму некој сојуз БРИКС. Наваму во овие не владеат другиве за паднатата инфлуенција, така да навистина треба да се запрашаме што очекуваме ако останеме да ќутиме. Народот да покаже непослушност, толку имам да кажам, да покаже непослушност. Кон се. Па ќе го најде чарето како да се спаси. Нема да се покае ако покаже непослушност. И ја барем нема да погине без да си кажал збор. Како да речам? И да погинеш колку можеш ќе се спасиш. И да Дунав има една. Може би не ја знаете. Да. Тоа е. Благодариме Агапи за тие зборови. Пак ако има нешто на крајот да додадеме пред да завршиме програмава денеска, доста прашања, мислам, разгледавме, прашања што се актуелни и многу битни за опстанокот. Со кои зборови би не оставиле, Ана? Па ние треба како поединци исто така пред се да го сочуваме своето здравје, својот интегритет, значи психофизички, бидејќи тој не овозможува да јагне нашиот психофизички организам, имунитет и тој природен инстинкт за опстој, значи како поединци, само така, кога сме во оптимална наша природна позиција или здравје, значи да го сочуваме нашето здравје, нашата психофизичка подготвеност за секаков предизвик, ќе можеме да бидеме и способни за да креираме и за да планираме и долгорочно и краткорочно и за да ги воспоставиме тие потребни начини или потребен начин на активизам и делување во кој што ќе бидеме во потполна подготвеност. Значи како индивиди, како личности со природните и духовните умствените способности.
не мислам на некоја опрема борбена и така натаму, затоа што рековме природниот потенцијал на човекот, значи севкупниот и духовниот и менталниот и психофизичкиот се најголемото негово оружје, значи спрема за да се постави и да се бори или да креира се што е во негова, односно се чува и да го прави тоа. Значи, и обществен и политички контекст. Да. Се треба да За овие и многу други прашања ќе продолжиме следниот четврток во 20 часот македонско време. На вас, почитувани гледачи и слушатели, ценети наши гледачи и слушатели, ви благодариме за вашето внимание, благодариме на Ана и на Гапи за оваа мощна и уште една интересна и едукативна програма. Ако имате некакви прашања или некакви приметби или сакате да не известите, можете да добиете информации на веб страницата Откритие, ТВ каналот Откритие Надеж за иднината. Од мене Силвана Павловска ви посакувам пријатна вечер и се гледаме следниот четврток во 20 часот. Ви посакувам здравје и радост. И од мене исто така, секое добро до следното дружење. Само сакам да додадам во однос на ова, нели, околу делот кој што би бил со оние кои што не следат или гледачите, односно сите оние поединци како нас, македонците, бидејќи треба да може би сме напомнале во некоја емисија, уште еднаш да кажеме дека ова емисија ја емитуваме во четврток во 20 часот, меѓутоа не оди директно во живо, туку како премиера на YouTube, затоа што поради обврски, бидејќи водителката од Австралија, ние сме од Македонија, поради тие временски разлики, во момента не може да оди во 20 часот по македонско време во живо. Меѓутоа, тука ќе гледаме да направиме некоја промена, како тука да посредуваме, да може и со други кои што ќе бидат дел од соговорници, да може во реално време, исто така дори да биде исполнета и таа компонента на интерактивност, и тогаш може би ќе биде по-соодветно да се поврзуваме, односно да се комуницира додека тече таа емисија. Значи за тоа има можности, меѓутоа ќе треба да се вклучат и други луѓе кои што од повеќе страни од светот ќе може исто така да оди во реално време таа емисија и да работиме од следните периоди на тоа да го оствариме. Да. И да ги подсетиме гледачите дека кога ја следат оваа програма на YouTube, на YouTube, а на Facebook и на другите социјални мрежи, да не заборават да притиснат лайк, а исто така да го притиснат она копче што е за subscribe. Subscribe. Знаеме дека не гледате и не слушате, меѓутоа најдобро би било да исто притиснете на subscribe, за да видиме колку луѓе редовно ја следат и секако дека редовно ќе можете да добивате информации дека програмата ќе биде дадена во етерот. Така да, тоа е мојата препорака до вас, наши слушатели и гледачи. Уште еднаш, до гледање и до слушање. До видување. Пријатно.